Најдобите 5 председателски кандидати на Републиканската партија вечер ќе дебатираат на третата поред дебата во Соединетите држави. Во живо од Вашингтон го вклучуваме Мартин Николовски од Гласот на Америка. Мартин, што се очекува од вечерашната дебата? Суза, добро вечер од Вашингтон. Републиканските кандидати вечерва во Мајами, Флорида, ќе се обидат да се издвојат со своите ставови за војната помеѓу Израел и Хамас. Но иако повеќето републиканци го поддржуваат Израел, сепак ова може да биде точка на поделба меѓу кандидатите. На дебатата се очекува да се побараат ставови за одбрана на Израел од поранешниот гувернер и амбасадор на Обединетите нации Ники Хејли и гувернерот на Флорида Рон Де Сантис, кој ги врати американците од Израел. Бизнисменот Виве Карамасвами рече дека Израел апсолутно има право и е на цврста територија, изјава поради која може да биде критикуван на вечерашната дебата. Последната анкета на Универзитетот Квинипијак покажува дека поранешниот председател Доналд Трамп води пред другите републиканци со 64%, зад Де Сантис со 15% и Хејли со 8%. Но фаворитот на републиканците Доналд Трамп ќе ја прескокне и оваа дебата во Мајами, како и претходните две, избирајќи наместо тоа да одржи митинг во блиско предградие. Мартин, што покажуваат анкетите? Каков е соодносот помеѓу Бајден и Трамп? Суза е новата политичка анкета на Нью Йорк Таймс и Коледжот Сиена предвидува дека Трамп ќе триумфира над Бајден во 5 од 6 клучни држави – Невада, Џорџија, Аризона, Мичиган и Пенсилванија, додека пак Бајден е во предност пред Трамп во Висконсин. Анкетарите ги разгледаа вообичаените прашања: абортусот, зачувувањето на демократијата, економијата, националната безбедност и имиграцијата, но и како гласачите гледаат на начинот на кој Бајден се справува со конфликтот помеѓу Израел и Хамас. Инаку вчера во неколку сојузни држави во САД се одржаа избори на кои демократите и поборниците за правата на абортусот извојуваа серија победи. Гласачите во државата Охајо го одобрија уставниот амандман со кој се гарантира пристап до абортус и други форми на репродуктивна здравствена заштита. Мерката доаѓа по одлуката на Врховниот суд на САД минатата година да ја понушти одлуката Роу против Вејд од 1972 година која ги заштити правата на абортусот. Пред Охајо гласачите во неколку други држави, вклучително Калифорнија, Канзас, Кентаки, Мичиган, Монтана и Вермонт, усвои иницијативи за заштита на пристапот до абортусот по одлуката на Врховниот суд минатата година. Демократите во моментов имаат тесно мнозинство во Сенатот, додека републиканците имаат мнозинство во представничкиот дом. 11 држави ќе одржат избори за гувернер во 2024 година, додека гласачите во повеќето од 50 држави ќе гласаат во законодавната трка. Сузе? Мартин, благодарам, ќе видиме вечер што ќе донесе дебатата. Благодарам за вклучувањето во првиот дневник.